Локалните избори беа конкурентни, но силно поларизирани и со доминација на национални теми, меѓу кои и со етничка линија, што ги потисна локалните прашања, оценија меѓународните набљудувачи. ОПСЕ ОДИХР, Конгресот на Советот на Европа и Европскиот парламент и овој пат регистрираа дека државните пари се користат за политички цели, а имало и наводи за притисоци и заплашување на гласачи и вработените во јавната администрација. Legal provisions for political advertising, including in the media, disadvantaged independent candidates and non-parliamentary parties, and unduly excluded smaller parties. Конгресот на локални и регионални власти при Советот на Европа оцени дека изборниот ден поминал мирно и уредно, со позитивна оценка на работата на избирачките одбори и за користењето биометриска идентификација, иако забележале и технички прекини што треба во иднина да се надминат. We also welcome that since the last Congress election observation mission, election board members have received a higher standard of training, which has increased the operational capacities of the electoral management boards, alongside their positive efforts to enhance the use of biometric identification. There were technology glitches with those machines, which we saw at first hand, and we hope that these can be addressed for the next election. Европскиот парламент потсетува дека голем дел од препораките од претходните набљудувања се сѐ уште отворени, а на изборниот ден имало процедурални пропусти при редоследот при броење на гласовите, како и семејно гласање и слаба пристапност за лицата со попреченост. Во однос на застапеноста на жените, набљудувачите посочуваат дека законските квоти овозможуваат една третина да бидат на советничките листи, но на листите за градоначалници жените се драматично потценети и мора да се најде решение за нивна адекватна застапеност и на овие листи. Од Европскиот парламент, кој во основа не набљудува локални избори, порачаа дека мора да се подобрат неколку работи. We further encourage a robust and sustained fight against corruption, a destabilizing force that threatens the integrity of the nation's democratic institutions. We encourage the new local authorities to focus on core local issues, answering citizens' calls for better living conditions, a lower cost of living, clean air, and a strong stand against corruption. Генералната оценка е дека изборите беа конкурентни и генерално мирни, додека суштинските забелешки на ОПСЕ ОДИХР и на партнерите не се остваруваат доволно брзо, особено во делот на еднакви шанси во кампањата, пристапност, прецизен избирачки список и зајакнување на локалната содржина на локалните избори.